ќе бидам подобра од Орце со негова помош. Тоа е, тој како градоначалник на Скопје ќе продолжи совршено добро да си ја работи работата како што го правеше изминатиов период за општина Кисела Вода, а со негова помош заедно тимски, како што и соработувавме претходно, па ќе продолжиме да ја градиме Кисела Вода во оној правец во кој што навистина заслужува не само Кисела Вода, туку и цела држава. Кисела Вода е една од најубавите општини, нека ми простат сите општини останати во Република Македонија. Јас Македонија многу си ја сакам, ама секако најмногу тежи од кај што ни е грутката. Свесна сум и знам дека со голема посветеност може да се успее и секако тоа ќе продолжуваме да го правиме и во иднина. Општината го заслужува тоа и ние како луѓе треба да се стремиме секој еден период во нашиот живот да ни биде и да се искачуваме на ниво погоре. Значи, и работењето кое што досега го имавме овде во Кисела Вода, или јас како пратеник, нели, на почетокот сме биле едни, со тек на време се изградуваме да бидеме уште подобри, така е во секоја можна област во животот кој што ќе ја работиме, во секој еден можен предизвик кој што ќе го работиме, да бидеме подобри од она што сме биле претходно. Со работа може тоа да се направи.